Почитувани, Македонија се соочува со најголемата измама и обид за заскривање на вистината за најголемата трагедија која се случи во поновата македонска историја. Од денес станува јасно дека ВМРО-ДПМН и Христијан Мицкоски немаат никаква намера да работат во корист на правдата, ниту пак на крај памет им доаѓа да спроведат неселективна правда. Согласно јавно достапните податоци на Заводот за ревизија, во списокот на донатори на политички партии, како донатор на ВМРО-ДПМН, во кампањите во 2020 година, 2021 и 2024 година, се сретнува компанијата Салтировски консалтинг Доел увоз-извоз Делчево. Ова се почитувани тие јавно достапни документи. Фирма чиј сопственик е сопругата на началникот на СВР Штип Дејан Салтировски, Анита Салтировска. Освен донации од фирмата Салтировски консалтинг Доел, увоз-извоз Делчево, на списокот на донатори може да се најде и името на сопругата на началникот на СВР Штип, Дејан Салтировски, Анита, која освен донации преку компанијата вршела уплата на донации од своје лично име. Она што ВМРО-ДПМН треба да го одговори на македонската јавност е дали Салтировски консалтинг, собственост на сопругата на началникот на СВР Штип, служела како фирма параван за прибивање на рекет од локалите кои биле зоставени од контролата на полицијата, како што бил примерот со дискотеката Пулс. Дали ова компанија водела фиктивно сметководство за компаниите Класик Доел и МММ Доел, кои управувале со дискотеката Пулс на газда Деко? Дали со транчи од Деко на Салтировски консалтинг Доел од Делчево се исплаќал договорениот паушал за полициска заштита на Пулс? Дали Салтировски консалтинг Доел била вмешана и во скандалот Делчевски ниви, кој магично исчезна од судските процеси? Конечно, дали овие пари од Деко завршувале за финансирање на кампањите на ВМРО-ДПМН? Македонија нема никаква надеж за неселективна правда, бидејќи ако навистина се трнат канџите на Мицкоски од обвинителството, одговорноста за работењето на дискотеката Пулс ќе укаже директно на највисокото раководство на ВМРО-ДПМН. Мицкоски треба да објасни до кога мисли да врши притисок врз обвинителите со надеж дека ќе ја сокрие вистината. За крајот да го посетиме на една мудрост на неговиот претходник. Вистината е како шило, врти и на крајот ќе излезе. Благодарам.